Алло. Алло. Кај си бе, пеце? Абе, ете идам. Абе, ајде, брат, измрзна, фладно е кара. Абе, ме сум. Абе, кај си бе? Кај си 10 минути чекам, брат, измрзна. Абе, добро, извини се, ја работа. Извини, шо да правам се? Туди. Шо прешти? Имам една другарка, Вале, точи да ги изве 10 минути, ако почека. Мава? Брат, студи, ладно е, не. Ај во јули ке те чекам колку што сакаш. Ми тоа ќе ми речиш жеш, кој сега е ладно, е. Добро да има работа, малце за. Ако, ако бар да се видиме, те немам видено 100 години. Е, другарче, шо прешти? Ништа. Аре. А? Аре, пуста, со работа цел ден. Не саме видено го титекнеме така телефонот да го свртиш. Абе, сакам да те видам и баш некни со жена ми правевме муабет во кој се падна парето ладно. Аха. И ми текна дека веќе неколку години не си со нас и замина. А шубо порано се беревме за 1 мај и за Василици, за ти текнува за нова година. Е. За се. И баш се смеевме со жена ми, му велам, тој си го местеше парето едно 5-6 години со ред ако ти текнува. Ај како не ми текнува, ама на тебе ти текнува, јас направив нова куќа, си гладов поднос, си гладов парно, си гладов солариум и сите сакав да ве берам, пошто Господ да здрав и жив, уште дечиња ми нема да. А јас па мислев се береш за парите да ги собериш. Не, од парето што ги давав. Не, да се 100 евра, ај може ќе правев така, ама за 100 денари сега знаеш дека не сум таков. Сите по 100 дававме, за тоа мислев, нема врска. Ке беше ти пред дечињата, арни ти се? Арни, супер. Три јас да нагла ми се качам. Машала по колку години? За стан чекаме, ќе видиме. За има и трето дете што дава стан. Браво, браво. Абе едно најголемото има 7, то второто 5, малото 3, оти само непарни бројови, сакам и така 3 5 7 ми се наредени. Ако. И сега требаше да имаме една година, ама не реков, доста. Не, до 3 доста, доста се. Така е. Златна ти шопреш ме нешто, работиш, се занимаваш со нешто? Работам, знаеш, исто. Бе, ти, ако работиш, пофали се Жозина Мурте. Не, бе, не. Земи, не ми се кажи како е, платата како е се. Ува, бе, ува, дал го, покачват сега. Лесно е, барем, лесно. Лесно, ува, има за лепче, има за... Супер. Има, не сум под кирија сега, знаеш, тоа е убото, се берат пари. Браво, шо мисли некако намуртен, брат? Дај изборни неш колку време се немаме видено. Абе не знам како да ти кажам, ајде ти ми си поблизок од детството. От... Кажи да кажиш. Ет, имав однос со пациентка. Ајде ти будала си, море. Абе шо ако имаше, море, сите имат. Ти знаеш дека секој втор доктор има така однос, што се замараш, не си ни прв ни последен, то било и ке биди, ич да не си јас тегаш душата. Океј, али јас сум ветеринар.